Лозарите утре ќе го слават нивниот празник Свети Трипун, во очекување дека оваа година за нив ќе биде подобра. Абе, токму тоа, ние оваа година спрема ланската, ланската, на пример, фати пораст паменица и приходот беше упола, од 110 милиона килограма гројзе остана само 60 милиона. Па оваа година сме оптимисти, еве, од утре, мислам, че почнавме со резидбата, сега, еве, утре и празникот Свети Трифун и рачунаме дека оваа година ќе биде, прво да бидеме ние здрави и живи и да биде побиричетна, да има подобар приход. Товарот на нивното незадоволство тие го носат со години, бидејќи откупните цени досега не беа според нивните очекувања. Овие 7 години се тоа исто го зборуваме, затоа што, на пример, од 160 милиона килограма гројзе, гледаш, сега дојде до 60, 70 милиона. Затоа што се ниски откупните цени на винското гројзе. Ние ќе бараме до последно, макар и да има и промена на власта, ние ќе продолжиме исто пак да го бараме, затоа што испод 25 денари враница, со 18 шеќерни единици, и Смедеревката со 16 шеќерни единици испод 23 денара, ние работиме тотално во загуба. Ова е само сега узалуд работиме, узалуд да не седиме дома. Без оглед на присутната неизвесност, сепак, тие утре празникот ќе го одбележат најдобро што може. Ние, знаеш, како празник сме го чекале уште од памти век и ние ќе продолжиме да го тераме. Утре ќе излеземе на площадот во Кавадарци, секој ќе си оди на своите лозја, ќе си закрои, ќе си стави црно вино во тоа и ќе си каже дека оваа година да биде подобра, со подобар приход, со подобра цена и така ние ќе продолжиме да славиме.